Како се јутубери, дали сам Джавски овде ка? И денес ка ќе снимаме 5 факти за Бакба и останатите 5 факти ќе бидат за некои футболери. И да... Етка. Значи, првиот факт за Бакба е... Може би некој го знае, може би не. Бакба е муслиман. И да. Втор факт е... Порано Погба носил Адида, не, порано Погба носил најпатеки, не порано, туку пред една година, мислам дека, две или три, не знам кога. И, а сега носи Адидас. Трето, може би некој го знае, но Погба има брат, да. Четврт факт, Погба има играно во Манчестер Юнайтед. Па отишол во Ювентус и пак се вратил во Манчестер Юнайтед. Сега пети факт, омилен фудбалер му е Зидан, тренерот на Реал Мадрид. И сега одиме на другите фактови. Шести факт. На Неймар омилен тим му е Реал Мадрид, иако игра во Барселона. Значи, седмиот факт 100% повеќе го знаете и Меси е роден во јули. Осмиот факт повеќето го знаете, сега се случи. Тоти кога ја завршил кариерата, рекол дека видел само еден играч кој што знае нешто, а тој не го знае и тој бил Лионел Меси. Овој деветиот факт повеќето го знаете. Месут Озил е турчин, не е германец. И десетиот факт го читав пред некој ден на Facebook. Не знам дали е реално, но Неймар е појак од Роналдо, но Роналдо игра со тактика. Или со памет. Роналдо значи знае да игра, а Неймар е појак. Значи дечки, тоа беше тоа. Значи дечки, тоа беше тоа за ова видео. Ако ви се допадна, ставете лайк, шер, subscribe и се гледаме во наредното видео. Чао!